Говорам за политики и за мој револт кон политики и се разбира кон актуелното раководство што ги спроведуваше тие политики. Не говорам кон членовите, кон пријателите, другарите, што долги години сме борели, сме имале вистинска чиста идеологија и сме биле на иста страна. Овде мора да сте внимателни во тој дел, бидејќи сте битолчанка, со многу од нив или се уште комуницирате и така натаму. Имам намера да продолжам да комуницирам. Моите позиции и ставови јавно и гласно ги искажувам. И не дека анимирам преминување нивно во движењето «Знам за наша Македонија», Движењето «Знам за наша Македонија» има сосема друг став, сосема друга мисија и визија како дел од политичкиот спектар во Македонија. Секој својот избор го прави сам. Многу свесно го направи својот личен избор и еве сум тука, сум подготвена од срце со својот целосен интегритет да се ставам во улога сега на носителка на кандидатската листа за изборна единица 5 и да се обидиме да освоиме што повеќе доверба од граѓаните. Односно, ајде да се изразам така ми доаѓа во моментот. Да видиме дали се помокни партиските машинерии која на денот на изборите или граѓаните кои гласаат. Еднаш во Куманово, 2021 година, видовме дека граѓаните, кога ќе застанат за иста идеја, можат и умеат да ги победат и двете крупни партиски машинери. Јас на вистина мислам, сметам и проценувам дека има можност и на овие избори да се случи исто. Успешноста на Димитриевски во Куманово беше пресудна да се одлучите за политички ангажман, влегување во таа коалиција, односно во таа партија или движење, како да... Кумановскиот случај и одлучноста, решителноста и храброста на Максим Димитриевски ќе се согласите дека инспирираат многу лиц. Кумановскиот случај звучи како некој предмет во... Не, бидејќи да. Никој не веруваш. Да. Да направиме и анкета, ќе видите дека никој не веруваш. Иде во локалните избори се соочуваше со проблеми, нели, тогаш? Тогашните анкети покажува, речиси, неможност Димитриевски да влезе во втор круг. Но се случи тоа. Со многу мала разлика, Димитриевски во првиот круг го победи кандидатот на СДСМ. А во вториот круг, со сила на граѓаните, обединети околу неговата идеја и независна листа, наречена за наше Куманово, Максим Димитриевски освои 26.000 гласови и беше апсолутен победник на тие локални избори.